Кога е во прашање Lexus, покрај рационален луксус, најчеста асоциација е и храбриот дизајн на новите модели. Кај новиот TRX, тој најблиску може да се дефинира како еволутивно контроверзен. Ги задржува гените на познатото стилско изразување, но ги истакнува деталите до ниво кое потикнува единствен впечаток на комбинација на динамичност и самоувереност. Јасно евоцира на силниот карактер на моделот и високите перформанси, нагласувајќи ја премиум припадноста со скриената елеганција што ја обезбедува пливачкиот покрив, кој визуелно ниско се спушта кон задниот дел. За мобилноста задолжен е новиот 2,4 литрен мотор со 279 коњи. Истиот мотор, но засилен со два електромотора, е употребен и кај топ верзијата, чиј акцент е ставен на перформансите. Едниот електромотор е интегриран меѓу моторот именувачот, а вториот е сместен назад меѓу тркалата. Целиот погонски склоп има 371 конска сила, чија испорака се регулира преку новиот Direct 4 интелигентен систем, кој обезбедува исклучително на динамичност и подобрена удобност во сите режими на возење. Верзијата која се очекува да освои најголем дел од купувачите го има 2,5-литарскиот мотор, познат од RAV4 и Highlander, електрично засилен на 245 конска. Истиот агрегат е основа и за плаген изведбата која располага со 306 конски сили и батерии доволни за поминување 65 км без емисии. Вака телеграфски изрецитирано, сето ова изгледа некако нафрлано без ред и логика, но всушност секоја верзија на новиот RX има своја целна група купувачи и е направена така да ги задоволи нивните очекувања. Заедничкото за сите е што до максимум се прилагодени да бидат ефикасни и практични. Затоа допринесува и новата платформа која обезбеди повеќе простор во кабината и постабилно возење. Ослонувањето е покруто изведено, а тежината намалена со користење на исклучително цврст челик за носечките делови од конструкцијата и алуминиум за крилата и хаубата. Внимавано и на бучавото и вибрациите, а за тврдокорните екологисти на располагање е интериер со материјали без животинско потекло. Организацијата на минималистичката внатрешност е подредена на сосема нова филозофија со поголема насоченост кон возачот. Интуитивната контрола ја овозможуваат бројните системи за поврзување и асистенција, дополнително засилени со апликација за далечинско командување, која за плаген изведбата овозможува и надзор и планирање на полнењето на батериите.